Знаеме дека може да се каже дека ова е дерби на колото, последен натпревар за оваа година. Пролет доаѓа овде на победа, како што имаме сознание од страна на нивните играчи. Ќе биде дерби. Верувам во добра игра на моите колеги, добра одбрана, брза контра, полуконтра и се надевам дека со помош на публиката, а верувам дека има публика овде, ќе извојуваме победа. Со тоа ќе се зацврстиме на првата позиција и ќе бидеме шампиони во овој есенски дел. Според вас, од кај доаѓа најголемата опасност од Иникс Пролет? Па, лично според мене, како што ги знам играчите, најголема опасност ќе биде левиот бек, левиот бек и крилата. Бидејќи јас играв за Куманово, имам победа со нив, знам која е најопасна нивна алка, така да мислам дека нема да биде проблем да го затвориме левиот бек со тој нивната лева страна и така да комотно ќе победиме. Чатурија во Скопје 18-18 со Тинекс Пролет, единствениот тим кој што не успеавте да го совладате овој дел од шампионатот. Што може да очекуваме во текот на утрешното дерби овде во спортската сала Парк во 18 часот? Па добро, таму игравме нерешено. Овде утре ќе играме во наш терен, со наши навивачи. Ние играчите ќе дадеме свој максимум да победиме и ова полусезона да завршиме без пораз. Имаме еден проблем, немаме, мислам, имаме лево крило, ама ќе играме без Шалевски, ама мислам дека има тренерот некој решение да комбинираме. Иначе ќе ни треба од публика малце помош и тоа е, ќе излеземе максимално. Ќе даиме све од себе да овде да никој да не бара победа. Ова е наш терен и треба да победиме. А пред малку Павловски рече дека крилата нивни, левиот бек ќе бидат најопасните играчи против овде во Струмица. А наше оружје се контрите. Ваше видување? Да, во Скопје беше така. Овде, мислам, нема да дозволиме тоа да биде. Скроз ќе затвориме, мислам, ова страна, ама оние се више 5-6 години заедно играат, така да знаат кој како шо и од сите позиции се опасни. Треба да одиграме наша игра и добро и озбилно и максимално и мислам нема да биде никаков проблем. Колку поддршката од публиката ќе ви значи? Многу. Јас секогаш викам, тоа публика е осмиот играч на ракомет и ако можат што поише број да дојде, ќе биде супер.